Касни порасни. Петре М. Андреевски. Слива. Еј, сливата не е жива, ако некој ја прозива, за компот, за слатко трајно или за нешто позначајно. Не знам зошто ѝ е криво што влегува во нов живот. Грозје. Глеј, од лозата не вика, сака со нас да се слика, но над него пчели јато, со прочуено минато, се караат и се мират, првата да ја пијат шира. Смоква. Зелено е вирче роса, торбе полно ситно просо, низа на врат што се носи, но најмногу од сè е слаткарница што умее од теглата да се смее. Ореви. Во секој орев јатки златни, ко сестрички честопатни, уплашени во своите лица, што ги демне верверица. Уште не може да сватат од кај паднале на патот. Банана. Има една лоша страна, само една мана знајна, што не расте и кај нас. Но што значи една мана за позлатената банана? Лимон. Ако можеш, намини на свежи витамини, од сончеви падини, лимонови градини, и здравје и понада во чаша лимонада. Портокал. Мирислив и жолт ко цвеќе, а можеби и повеќе. Од родната земја крајот му останал само сјајот, како доказ, спомен некој дека дошол оддалеку. Костени. Каква есен, каква есен, не знам колку костени ни снесе. Сега надвор врне, снежи, а ними им гори, жежи. Си пукаат на печката гласно, како ништо да не им е јасно.